загрижувачка, па дури застрашувачка и леснотијата со која и сегашната и предходната власт се однесуваат спрема културата. Ако се сетиме дека во првите две години на кога Никола Груевски беше премиер, се променија двајца министри за култура. По една година беа. Потоа дојде Елизабета Канчевска, која беше пак, речи си, вечна министерка. Во новата влада на Заев, таа е веќе во трета година, сега веќе имаме трет министер за култура. Интересно е исто така и симптоматично дека де факто ниту еден од овие два плюс три министри, со исклучок на Роберт Ладжозовски, немаат никакво или речиси никакво познавање на културата. Тоа предизвикува недомесливи штети, тој кадровски дисконтинуитет оневозможува да се направат подолгорочни решенија. И мислам дека и се плашам дека кај нас културата сушност е сведена на културно забавен живот, тој еден термин кој се употребуваше во времето на самоуправниот социјализам и кој подразбираше дека културата не смее да има никаква критичка димензија. Значи, леснотијата на кадровските решенија не е ограничена само на министерските фотелји, само на Министерството за култура, кое, патем биде решено, е огромно по бројност, туку се симнува надолу кога станува збор за фотелјите, директорските фотелји во институциите на културата, и на државно, и на локално ниво. И тука се плашам, навистина се плашам, дека нам ќе ни се случи и ќе ни се случува сега и понатаму, не само Скопје 2014. Туку генерално, ако погледнете, ако отидете во Старата чаршија, ќе видите дека и Старата чаршија го губи својот автентичен лик и се претвора во дел на градот во кој ечи турбофолк. Ние изгледа ќе живееме во држава во која турбофолкот и турбопопот ќе бидат доминантните културни изрази. И тоа е страшно. Моментално владата е во донесување на низ некаква јавна расправа на една стратегија која се вика едно општество. Нашата култура, така како што сега е управувана, не придонесува да бидеме едно општество, туку напротив, ги крева арабите се повисоко и повисоко и тие стануваат непремосливи бедеми.